На 30 април од страна на Секторот за борба против тероризам, насилен екстремизам и радикализам, во содејство со СВР Скопје и Одделот за специјални полициски операции, под раководство на надлежен јавен обвинител од ОЈО ГОК, по претходно обезбедени наредби за вршење на претрес на дом и други простории, извршени се претреси на 13 локации на територија на град Скопје, при што приведени се седум лица и одземени се предмети и електронски уреди поврзани со кривичното дело. По наредба на јавен обвинител, лицата се задржани за понатамошна постапка, пошто од страна на Секторот за борба против тероризам, насилен екстремизам и радикализам при Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал е поднесена кривична пријава против А.Љ од Скопје поради основи на сомневање за сторено кривично дело тероризам и А.Р од Скопје поради основи на сомневање за сторено кривично дело тероризам под член 394б од Кривичниот законик, а од страна на судија на претходна постапка одредена им е мерка притвор.